До крајот на летото низ цела општина Виница ќе бидат поставени нови контејнери. Јавното претпријатие Солидарност започна голема акција за обнова на сите садови за отпад, со цел подобрување на комуналната хигиена и воедно подобрување на градската слика на стари и уништени контејнери. Во тек е акција на замена на контејнерите од 1,1 кубен метар. Во првиот турнус имаме 25 набавено нови, уште 35 се во фаза на изработка. Така што очекувам до крајот на летото, односно почетокот на есента, 50 до 60 контејнери нови да бидат поставени во градот Виница. Сепак, претпријатието старите контејнери нема да ги исфрли од употреба, туку со нивна поправка повторно ќе ги врати во функција. Старите ќе ги обновиме во мерка во која што можеме и ќе ги поставиме во населените места на општина Виница, со тоа што во првата фаза ќе биде опфатен горниот кампус на села, Чрсино, Пеклени, Грегобрашти и неколку мали кои што припаѓаат на тие населени места. Во меѓувреме, во машинската работилница на јавното претпријатие се изработуваат мали канти за отпадоци. Наместо да ги купува, Солидарност реши да ги изработи сам, со што по цена на една добива четири висечки канти за отпад.